Жителите на беровското село Ратево три недели се во голема неволја, бидејќи немаат вода. Досега проблемот никој не се обидел да им го реши, иако кај надлежните реагирале. До овој проблем се имаме обратено кај градоначалник на општина Берово Звонко Пекевски и кај директорот на комунално претпријатие Илија Рунтевски. Уште полошо, проблемот може да потрае и со месеци. Проблемот најверојатно ќе трае уште два-три месеци сигурно. Што ќе немаме вода за користење. Ратево го живее проблемот на Двориште, каде исто така нема вода, а на што од јавното претпријатие Услуга велат: Проблемот со водата во Ратево, Ратево не е приклучено на регионалниот водовод на Берово, значи тие си имаат месен водовод и тие си го одржаваат, местната заедница е одговорна за водоснабдувањето во цело Ратево. Друго не знам што да ви кажам. Тоа не е под наша надлежност. Не наплаќаме вода во село Ратево. Апсурдот со Ратево е неверојатен, бидејќи преку ова село поминува водата за целиот Малешевски крај, која е насочена од Ратовското езеро. Преку нашето село поминува за цела Малешевија вода за пиење. Меѓутоа, вие немате вода. Ние немаме вода, да. Според вас, какво би било решението? Решението тие го знаат многу подобро од мене и од жителите на Ратево. Треба да ни докараат вода од Берово. Долготрајното отсуство на вода на високите температури за ратевци е ризик од зараза. Досега тие се снаоѓаат на различни начини, но сите знаат дека тоа долго не може да продолжи.